Берзите во САД и Европа појдоа надолу поради загриженоста дека грчката криза нема лесна да се реши. Инвеститорите гледаат на упорните штрајкови во Грција како на знак дека владата во Атина ќе има проблеми во спроведување на скратувањата, што се услов за пакетот помош за спас на Грција вреден 146 милиарди долари. Ваквата клима на Wall Street придонесе индустријскиот просек на Dow Jones вторникот да падне под 11.000 поени. Па сепак, некои аналитичари сметаат падот е привремен. Инвестициониот советник Хью Джонсон вели, подобрувањето на корпорацијските профити и глобалното опоравување што е во тек, ќе обезбедат пораст на цените на акциите. Ако продолжи тој процес, пазарите ќе одат нагоре. Загриженоста за Грција ги засени позитивните економски сигнали од САД вторникот, како порастот на производството и 5%-ниот раст во продажбата на домови. Нема сомневање дека Грција до извесен степен ќе влијае на Европа, па и на САД, но ни одблиску не толку за да го извади пазарот од колосек. Многумина во Европа не се толку сигурни. Еврото падна на најниско ниво во однос на доларот во последните 12 месеци. Тоа значи послаб профит за американските компании кои имаат бизнис во Европа. Инвеститорите се загрижени дека растечкиот обем на пакетот помош за Грција може да го отежни спасот на другите економии кои покажаа знаци на слабост, како на пример Шпанија.